Бараме кривична одговорност за директорката на клиниката за кожни болести Нина Цаца Билјановска, според член 205 и 206, каде што членот 206 став 1 гласи: тој што за време на епидемија на некоја опасна болест не постапи според прописите или наредбите со кои се определуваат мерки за незиното сузбивање или спречување, ќе се казни со парична казна или со казна затвор од 1 година. Неажурноста и неподготвеноста на институциите доведоа да биде загрозено здравјето на граѓаните. За ова мора да има санкции веднаш.